Шо праиш бе со тоа? Ништо, еве да си ги закрепам чорапиве, пошто очигледно нема кој. А вечер сум на предновогодишна од фирма. Ау, нема кој, па однеси на мајка ти ако не. Знаеш дека и да знаеш ќе отидам стварно? Може ќе начекам и ручек некоја манџа да пробам конечно. Секој ден немаме ручек дома. Кајгана ми никна у стомакот. Ау, па ти си бил расипан, бе. Види, а сеа не се љути, ајде одма. Море маш. Па не мислев така. А како? Него слушај, утре сме на Нежни мажи, знаеш? Знам. Ќе ја однесеме Кристијана кај моите да ја чува. Зашто кај твоите? Па моите знаеш ли дека не ја виделе три дена? Не сакам кај твоите да ја носиме, мајка ти ја тови со чоколадо, со благо. А сеа на детено имунитет му треба. Не ли ти е срам вакво непоштовање спрема моите, да се засрамиш? Мајка ти нели е глупо ник ни последна да ме понуди со кафе? А на мајка ти не е глупо бе за све нешто да не плаќа мајстор, мене шо ме тера да и поправам по дома? Ај не туку ми се кара, ајде вечер да не се забетонирам тамо на прослава, две хилти нема да ти помогнат, бе, ќе лупаш глава по мене. Оди, стоко, оди, пи кого ведо, само да знаеш, јас ќе си го земам детето и кај моите ќе си одам, а да не ме бараш. Не мислев така, цуцулче. Види, абе, сонце. Абе, врати се, види.